ДУИДП и Алтернатива водат партиска непрецедателска кампања, констатира Цивил. Во изборниот мониторинг наведено е дека овие партии, иако официјално стојат зад кандидатурата на Пендаровски, не одат на неговите митинзи. Водат своји кампањи исклучиво со партиски символи и реквизити, промовирајќи ја својата политика. Единствено, ДУИ малку се приближува до поимот што значи председателска изборна кампања, со тоа што го истакнува изразот конзензуален председател. Меѓутоа, ништо повеќе од тоа, ги гледаме нивните изборни штабови се со символи, реквизити кои се однесуваат на Али Ахмети, нивниот лидер, Алтернатива и ДПА. Тие воопшто немаат буквално ни пој од председател во својата кампања, во своите јавни настапи. Познавачите на состојбите во албанскиот политички блок велат дека е можно да се работи или за стратегија во рамките на коалицијата, или пак мирење на силите на теренот. Ова треба да е некоја стратегија внатре во коалицијата. Колку знам, они имаат некоја координација, значи секоја партија што се 30 или нешто партии што се позади господинот Пендаровски, имаат некоја координација меѓу себе. И на некој начин, а да го гледаш од другата страна, мислам дека им фали малце храброста на политичките албанските политички партии, ако не стратегија, им фали малце храброста за заедно тоа што велите и вие, да одат, мислам, на секој митинг, значи, господинот Заев со господинот Ахмети и со другите. За разлика од партиите на албанците кои застанаа зад Пендаровски, лидерите на Алијансата и БИСА се присутни на секој митинг и трибина на председателскиот кандидат Блери Мрека.